Видете, за тоа прашање сме разговарале до сега не знам колку пати на секоја координација претходно, затоа што станува збор стварно за еден преседан кој што никогаш никој не го правел во собранието. Тоа е една протоколарна седница на комисијата, каде што кандидатите за амбасадори треба да ги изложат своите тези. Само, фактички, преку таа комисија ги запознаваме граѓаните кои се нивните тези, кои се луѓето кои што ќе бидат следни амбасадори. Иначе, еве, се случи со еден амбасадор, може пак да се случи претседателот директно да потпише, меѓутоа тоа заради граѓаните, заради јавноста не е добро и еве јавно го повикувам претседателот на Комисијата за надворешни работи, тоа што е работа на комисијата, тоа што секогаш се случувало да продолжи понатака така да функционира и не само за изборот на амбасадорите, таму имаме и ратификации на други договори, посебно од Open Balkan последните, така да ги повикувам сите претседатели на комисии да работат според тоа што им наложува деловникот, ништо повеќе, ништо помалку.